и судиите, и јавните обвинители, и ние сите постапуваме по закон. Овој закон е многу јасно дефиниран, законот за амнестија, така да судот, верувам дека воопшто нема да има пречки за тоа да процени врз основа на докази, зборувам, кое лице остварува право на амнестија и кое лице не остварува. Вака, да не шпекулираме повеќе, јас предлагам законот наскоро, може би и до вечер ќе излезе на собрание, ќе биде објавен, ќе биде многу јасен и прецизен, и сите дилеми кои што ги имате со правници, повелете. Јас да. Само ја прашам, дали некој од вашата платиничка група ќе поднесе барање за амнестија? Тоа е лично право и... Со оглед на тоа дека сите изјавуваат дека се невини, зошто ви поднесе сега барање за амнестија? Или е малце чудно да барате, или не му веруваат на судот? Тоа ќе морате нив да ги прашате. Дали ќе поднесат или нема да поднесат барање. Затоа е направено тоа... Јас не сум во тоа и затоа не можам да ви дадам таков одговор. Благодарам. Јас не располагам со докази кои што судот ги има јавното обвинителство поточно, така да се останува таму. Јас верувам дека јавното обвинителство и судот единствено ќе одлучуваат врз основа на доказите кои што се поседуваат.